Не е невообичаено да се најдат разни масни ткива и испакнатини на кучињата, особено кога влегуваат во старост. Растот и мастите може да се појават кај кучињата на било која возраст, но тие се меѓу најчестите здравствени проблеми кај постарите кучиња. Овие тумори многу често се јавуваат кај постари кучиња на возраст од 7 до 12 години, меѓутоа може да се јават и кај помлади кучиња кои што не се стерилизирани, односно не се кастрирани. Конкретна превенција за тумор на млечните жлези кај кучињата нема, но како еден метод е кастрирањето на истите со цел спречување на развивање на туморот. Самите сопственици после една година старост или пак после 8 до 9 месеци старост на самото куче, препорака од ветеринарните лекари е да се изврши стерилизација, односно овариохистеректомија, односно отстранување на матката заедно со јајниците. Лекување со терапија нема, но кучињата од смртни последици може да се спасат со оперативен зафат. Значи, доколку се појави ваков тумор, единствено решение е операција, односно отстранување на самиот тумор. При операцијата се употребува целосна анестезија и самиот тумор треба добро да биде отстранет.